Тутунскиот комбинат Прилеп продолжува да тоне во загуби. Завршната сметка за 2015 година покажува загуби од 25 милиони денари. Во момент кога директорот Дерменџиев најави дека тутунскиот комбинат повеќе нема да биде загубар. Замислете, во 2015 година, година кога тутунскиот комбинат го напуштија 550 работници, година во која што тутунскиот комбинат склучи договор за соработка со Филип Морис, тој истиот покажува енормни загуби. Кој има корист од сделката со Филип Морис, кога очигледно од приложеното завршната сметка на комбинатот, тој истиот нема никаков интерес? Чии бизнис интереси се штитат и се водат на ваков начин? Во изминативе 10 години, поранешните директори на тутунскиот комбинат и членовите на управните одбори, сите до еден, поставени лично од поранешниот премиер на Република Македонија Никола Груевски, направија вкупни загуби од фрапантни 146 милиони евра. Во чии џебови, е основното прашање, заминаа овие пари? После 10 години раскрчмување и расипништво на капиталот на тутунскиот комбинат, неговата вредност ја сведоа на бедни 3,5 милиони евра.